Драги деца, веќе се сетивте дека дојдовме во една од градинките каде што има ваши другарчиња да си поседиме со нив и да си поиграме. Како што гледате, тие сега токму ручаат. Што ли има во нивните мали чинивчиња? Леле, колку хубава салатичка од домачиња црвени како ружи и од краставички. А што ли дојде во оние чинивчиња што се возат на количка? Колку се убави, светливи малечки со две рачки од страните. Уф, уф, колку убаво мириса. Супа е ова, така ми изгледа по миризбата. Здогледав и морковчиња во неа, и компирчиња, па и по некоје ливче од Макдонос. Веднаш до овие чинивчиња деца открив едни плитки. Колку убаво мевце, а и нешто зеленко. Што ли ке е тоа? Спанак е тоа. Па како веднаш да не се сетам? Па спанак, сигурно. Изгледа убаво се јаде. Вашите другарчиња многу огладнеле. Јаболчиња румени во градина зеат, а дечиња малечки весело се смеат. Секој сака јаболче бар да скине едно, би го латна радосно како шекерче медно. Ja ti se vam hladno,
Вашите другарчиња, штом завршија со ручекот, се измија на чешмичките, си ги облекоа пижамките и отидоа на спиење. Пред да си легнат, учителката им рече да размислат за плодовите и зеленчукот, зашто утре за нив ќе разговараат. Ајде да видиме каков беше предента нивниот разговор за овие привлечни плодови што ги создава човекот и природата. Што јадевме за време на ручекот, освен приготвеното јадење? Освен приготвеното јадење, јадевме зелена салата. Од што обично е направена нашата салата во градинкава? Ајде, Славка. Од зелка, од краставици, од домати, од пиперки. Како ја викаме со едно име? Морковот, зелката, краставичката, пиперката, доматите, јаболката и сливите. Ги викаме зеленчук. Не е тоа зеленчук. Има и зеленчук, има и овошје. А кој е овошје, нели? Јаболкото и сливата. Деца, кој е овошје најмногу го сакате? Јас ги сакам јаболките и портокалот. Јас ги сакам крушите и гроздето. Јас ја сакам лубеницата и кесијата. А пак ја ги сакам јагодите и трешните. Што од зеленчуците сакате најмногу? Јас ги сакам доматите. А пак јас ги сакам морковчињата. Кој уште ги сака морковчињата, освен децата? Зајачињата! Ајде да си ја испееме песничката за зајачињата, што сакале многу морковчиња. Ајде! Беше стихотворбата за крушите и сливите. Чито ке ја да кажем. Круши, дуни, сливи, се радувам и те, повелете другарчиња ке има да сите, полни се со витамини. А, Б, С, целачиња би изел па дури и две. Зошто овошјето и зеленчукот се потребни во храната, покрај тоа што се вкусни? Дека имат витамини, да сме цврсти и здрави. Деца, дали природата ги создава овошјето и зеленчукот сама? Учителке не ги дава. Треба првим да се изорат, да ги посадат плодовите, а потоа да ги негуват и да ги берат. А на крај ги берат. Thank you.
јас нешто ќе ви кажам. Тие луѓе што одгледуваат овоши и зеленчук се викаат овоштари и градинари. Тие одат на училиште и стануваат големи стручњаци. Може би некој и од вас, кога ќе порасне, ќе појде во тие градини, ќе одгледува овошје и зеленчук. Кога имаме најмногу овошје? Во есен. Во ревчење сладке, во косничка стојата, малечки дечиња со очи ги блак. Ех, сегата, како е пуста мака, со очи ги гледаш, а ги немаш влака. Драги деца, и денешнава наша посета на градинката заврши. Да ги поздравиме вашите другарчиња и да ги оставиме со другите нивни задачи.